Макфест ги доби првите финалисти. 10 од 15 изведувачи кои настапија на првата полуфинална вечер, утре вечер ќе се борат за првото место на фестивалот. За 100 години на Александра Јанева, Кога беше крај мене на Горан Наумовски, Смрзната во прегратка Мартинијан Кириловски, Да сум твоја Лена Затковска, Душа балканска на Зоран Рудан Цеки, Да ми помине баш се на Александра Михова, Тројца од Џокси, Балкатон од Марија Масле, Ти знаеш најдобро на Викторија Лоба и Што ќе ми е друга на Стефан Давидовски. Кој ќе биде дел од финалето, а кој не, одлучија бодовите по тројниот начин на гласање. Гласови од телевоутинг, значи СМС пораки упатени до сите оператори, гласови кои што по пат на ливчиња за гласање интерпретаторите сами за себе не можат да гласат, меѓутоа гласат за тројца од нивните колеги и стручното жири. Тоа се гласови кои што ги дава, меѓутоа гласовите се претвораат во бодови. Некои од финалистите на сцената на Макфест дебитираат, некои се појавуваат повторно, но сите се едногласни дека настапите поминале одлично. Јас сум презадоволен од вчерашниот настап и се надевам дека ќе дадам се од себе, нели, па секогаш првиот настап е многу потежок од, нели, последниот, кој што се, нели, влеговме во финале, така да се надевам дека во финалето ќе бидам подобар од тоа што го направив вчера. Да, секој пејач во себе има тарема, дали е тоа за свирки, за фестивали, за некои концерти. Така да, искрено да ви кажам, имав мала трема, но кога излегов на сцената, после 2-3 секунди тоа се заборава и апсолутно е преубаво. Освен изведувачите, на сцената на Макфест се појавија и група на дечиња, кои на учесничката Лајла Самюелс и го честитаа роденденот.